Како градоначалник сум загрижен за моменталната состојба на земјоделците од општина Ново Село. Проблемите со откупот и цената на бостанот оваа година се огромни и сериозно загрижувачки. Жителите на општината традиционално се занимаваат со земјоделие и со производство на бостан. И ова е наша стратешка дејност. Но оваа година штетите на земјоделците се огромни. Лани во ова време бостанот се откупуваше од 6 до 8 денари, а сега се откупува од 1 денар, 2 денари, 2,5 денари и 3 денари. Огромна е разликата во цената, која е погубна за нашите земјоделци. Уште полошо е тоа што и за ова невидено ниска цена нема откуп. Бостанот скапува по нивите, нема кој да го откупи. Страшен проблем е ова и за земјоделците и за целата општина. Никогаш не било вака. Овој бостан е егзистенција на нашите земјоделци. И затоа мора да се најде решение. Како градоначалник кој е загрижен за земјоделието во Ново Село, јавно го повикувам министерот за земјоделство Љупчо Николовски да дојде веднаш во овој момент во нашата општина и да го реши овој за нас огромен проблем. Оти бостанот ни скапува по нивите. Министерот и владата мора да помогнат на овие земјоделци, мора бостанот да им биде откупен по достојни и реални цени, а не за денар, 2, 2,5 или 3 денари. Министре, доаѓајте веднаш во Ново Село, сите ние чекаме решение за овој огромен проблем. Овие чесни луѓе чесно го произведува овој бостан и бараат чесна заработка, а не загуби. Мора вистински да им помогнеме.